Ježi periodo prodajem te sega ke odime vo WC da si izmijem obraz. Сега станав од спијање. Сега тутам во цен чипери. Чипери никој не одмору. Сега јас одам во цен. Да си измијам образ. Не сумијам образ. Чека малко отворен врата. Чипери сега. Каде го стам камерата, мајер? Subo me Джипири сега ќе одиме на двор, додам продавница да купам нешто за мене или за мајка ми. Сега джипири да се облечам, усвари. Чеке джипири. Сега джипири ќе ме гледат. Сега ќе се облакам. Джипери нема да облечам чорапи, многу врело е на двор, чудам со децата. Сега е тренерките да ги облечам, ништо друго. Да одам по домница. Малку, ќе ме чекате джипери, малку. Да каснам јаболку. Скапано било джипери. И сега джипери ќе одиме на двор. Да прашам на мајка ми, дали ќе ѝ треба нешто. Ке видиме. Оу, има дуња. Сега видиме. Мајко! Ти треба нешто за продавница? А ја да си купа нешто. Добро. Джипери, ништо не треба. Че слеземе долу вас, маркет, да купиме нешто. Ти ништо немаме дома. И то. Добро, джипери, сега немам време, че излезам надвор. Ако ви се допаѓа видеото, ставите лайк. Дизлайк, напишете нешто во коментари. Ајде, джипери, до гледање. Се извинувам.